решивме да се вратиме во Скопје преку Галичица. Решени сме да го видиме езерото Преспа уште еднаш, од тие висини, но и да го најдеме местото да ги видиме и двете езера одеднаш, Охридското и Преспанското. Нешто што ретко се случува. Се возиме низ планината и еве го езерото Преспа. Се капе во утринското сонце. Не можам да ви го опишам чувството, но ќе ве повикам да дојдете и видите сами. Па толку е близко до нас. Да знаете само колку странски туристи сретнавме на точак, на мотори, дошле од друг крај на светот да ја видат оваа убавина. Дали вие некогаш сте биле тука? На планината се уште има снег. Се возиме нагоре, обидувајќи се да ја најдеме точката која ја бараме. Поради својата локација и несекојдневната природна убавина, естетска вредност и особена ендемска флора и фауна, Галичица уште од 1958 година е прогласена за национален парк. Значи, оно што го гледате сега, што се надзира малку, тоа е Преспанското езеро. Ние дојдовме од таму, преку Тешево, се искачивме по Галичица, го гледате патот по кој што се качувавме, со кола. Меѓутоа, после тоа требаше да идеме малку пешки. Е тоа пешки, морам да ви кажам, ме измори, затоа што имаше едно 5-10 минути добри качување. А ова сега што се отвори пред нас е Охридското езеро. И уживајте у гледката, затоа што оваа гледка е навистина редка. Ние по патот сретнавме моторџи, сретнавме луѓе на точак. Значи, многу луѓе знаат за оваа гледка и за овој убав простор. Каква невидена убавина, погледнете и самите. Селото Трпејца, македонскиот Сантропе –